Макети на рурални куќи изработени до вистинска перфекција. Овие минијатури се дело на професорот по физика од Прилеп Емил Димовски, кој со ова своје хоби се занимава од мали нозе. Прво започнал со изработка на разни елементи и куќички од кибирчиња, кои што се изработени до најсидните детали во нив. Со изработка на ѕидани стари куќи, започнал во средношколските денови и деновите кога одел на факултет. Стари керамиди, чардаци, прозорци, дрва, килими, низи со пиперки, се само дел од декорот на овие врвни уметнички дела. Тие се толку изработени прецизно, што помислуваш дека навистина некој живее во нив. Најголем дел од овие макети биле вистински куќи кои што постоеле во Прилеп и околните места, чија архитектура пак Димовски се обидел да ја пренесе на ваков начин. И ги правам од оригинални материјали, значи плитари ако има, јас си правам плитарчина мали, од земја како што се, плитара како што бил правен, значи со слама и земја за повеќе да стегне, да речиме. Зависи како се градени куќите, значи покривот, ако му билот, да речиме, камени плочи. Значи јас со такви ситни плочи одделувам, а оние што викаме момирок, и ги одделувам и така ги зидам. Дали се горе покриво, дали го има джарамиди, например, дали има, дали биле турски джарамидите, лачни или ребрасти па современи, така ги правам и јас. Е сега и од джаците ги правам, дали имал во джаците нормално од биле од забор на времето што има горено црни, па јас и ги чадев и од джаците да изгледа како да има чадено, оджако да има чадено, така ги скрос елементите ги правев до танчина. Сега има и бунари, самите куики како што има и дипли ткаени како што биле, така да изгледа како ткаени. Јамболи претежно ги изработувам. Е сега јамболијава, нормално доздола е хартија, пошто јамболија мала, е сега пак од јамболија од конци, јас што сум имал, сум одделувал, па од озгора самото да биде кој јамболија да изгледа. Значи, или пиперки низа, на нижана е од растенија, па да се суша, па на конец првен, па се суша, па после со црвенкаста боја да изгледа како црвени сушени дипли. Е сега и попратните елементи ме интересирале секогаш во куќата, не само самата куќа и градбата, туку и попратни елементи кои се тренажни столчина, да речиме синија, бутим, да речиме, значи сите оние елементи што постоеле. Руралната средина од секогаш била предмет на негов голем интерес. Овие минијатури ги гради во разни предмети, како што се лейка, црпка, грне и други. Секоја куики се, например, рамнински, ако се селата во рамнина, има една градба сима која му е специфична на сите, сите се претежно од темелите се од камен и после се од плитар, а оние ридски и планински шо викаме, кеш има повеќе камен, а целосни биле од камен. Значи, тоа секогаш ме интересирало како се работени по спецификација куќите. Е сега и на чардако секогаш гледав да го доловам, чардако да биде баш на чардак како да има од забо на времето и зеено дрвото, сивкаста боја да добија, бидејќи да не биде ново нешто, чардаков да не биде со нови дрвца и во боја да користам за да ги офарбам, току одев низ планина и барав, да речиме, најчесто од смрека, кај шо има горено или некои дрвца, од забо на времето шо има таква боја добиена, сивкаста или црна. Во последниот период започнал и со изработка на слики, на кои што става песок, камчиња, дрва, трева и други елементи за да се долови буквално целата слика. Работам и слики, не само градби,
и слики тие ми се поедноставни за градба и побрзо ми оди се разбира отколку самата градба да е изградамо, ти имам и во лейка, односно црпка, па та пајчето треба да се обработи самата, па натре елементи да се вградува, или во грнето за граф да се вграда елементи, да се пресече, многу подолг процес ми е, сликите помал процес е, поедноставен е процеса, и се тие пак ги работам со земја, значи сем земјата со сито, да речеме за брашно, само најситното нешто, зрнцата нема ни камчина да нема, само песок едноставно и небото дори го работам од памук, се тоа да биде како компактна целина. Е сега и ноќните елементи, значи ноќе има фотографии некое, и гледам и небото да го сработам, звездите, сатисфакција или да мижурка некаква сијалица од негде и та да ја доловам, со помошна боја се разбира, но и мов гранчина ако има и самата градба, значи беше фасцинантно да го изработам, значи вака на фотографија, оревот во манастирот Зрзе, значи тој целио, како шо е на слика, пошто јас го лепев, значи делче по делче треба, гранче по гранче ги сечкав, значи од растенија корените му ги сушам, па после со ножички ги сечкам, па после со помош на лепило ги нанесувам и така да се добие една цела крошна на орев или на бреза, ако е исто, ја работам само што малку нијанса на бела боја се додава за бреза, ако треба да биде. До сега има создадено 40 дела. Од нив дел се минијатури, дел слики. Во зависност од делото, за една ваква куќа, например, му се потребни неколку месеци за да ја изгради, а некојаш и повеќе од половина година. Најмногу време при изработката му одзема тоа што дел од куќите, заедно со сите вградени елементи во нив, се и комплетно функционални. Претежно гледам, да речиме, ако се со црвена земја, они е како плитар печени, да ги правам таква земја и се со тие се со лак за се цел со време да не се рони, тие зависи земјата дали е ронлива. И се ако е поголема куќата, гледам и елементи натре во самата градба, да ги вградувам елементи, во однос на синија, значи за јадење, столици, ако има кревети, значи ако се варосани натре куќите, првин треба да измалтерам па да ја варосам. Прозорците, например, на место стакло, ја користам, да речиме, фолија пластична, баш да има и оцијај, така да како прозорец самото да е, како застаклено да е. Е сега и самите прозорци, како шо има или врати до грамата, гледам и како баш до грама да изгледа тродимензионална, а во некои од куќите имав и ментешина на место, едноставно и вренк, едноставно ментешина од хартија, за да може да се отвара функционално да биде. Секогаш мене ми беше да видам како може функционално да биде, колку на нешто минијатурно, а функционално да го направам нешто како што функционирало, како што може до танчина да го сработам јас. Вели овие куќи ги изработува чисто од хоби, а не за бизнис. Имал подарено неколку, а неколку и специјално направени по нарачка. Најдраг модел му е родната куќа на неговата мајка, која што ја работел и најдолго време. Од прилика, зависи куќите дали се тродимензионални градени, и до неколку месеци ги правам, пошто треба, како што ги градам, треба да се суша, значи, пошто и со вода е малтер мешано и треба да се суши. Се ја во лето побрзо се суши, побрзо се гради, се во зима поспоро се суши. Сега некојаш имам некој со фен дувано да се суши во зима, во ладните месеци не се суши, мора со фен, зато толку време одзема, пошто треба да се исуши, неколку реда редам и после чекам да се подсуши, од другите ако ги редам, не може
Само да дзидамо ти че систра ни дзидо. Вертикала треба да постигнам, значи треба да се исуши, па после други два реда. И така, паралелно можам и неколку да работам тогаш, дур се суша тие. До сега имал неколку своји изложби во Македонија, а учествувал и на фестивали за фолклор во Турција. Негова идна желба е да има самостојна изложба во странство, како и изложба на слики од наши верски објекти, а исто така, тродимензионално сака да изгради и некои од нашите познати православни манастири или цркви.